Da vi kažem iskreno, niti nije zdravo, da vi rečem, niti nije dobar den, da vi rečem, niti je dobar denok, niti je zdravo se ono okolo nas. Od Sabajle, ja ste zborujem odlično iskustvo, verujem neka mnogo mina od vas do iskustvovala tiskoto. Od Sabajle, koga ke stanam, najseriozan problem mi je isprodanje šlajm, s ogled na to deka živam na 1 km od merната станица во Лисиче, и загадувањето таму ми е над 800 секогаш. Околу мене има милион градешни земјани активности, прашина има по цел ден, неподносливо ниту денски да се движите, ниту навечер. Навечер особено, јас не знам има луѓе таму комши и кај мене кои што сушат алишта надвор на тераса, јака им душа тие луѓе, тие токсини ги нафрлаат на телото преку кожата, бидејќи не е само преку гнез на она што го дишеме, туку пием 10 частички, Игор, како што ви кажуваше, се налепуваат и на косата и влегуваат преку сталкот, преку коренот на косата. И не се само пием 10, имавме денови кога јаглерозниот моноксид беше над дозволената граница до такви екстреми, каде што труењето многу повеќе се забрзува. Значи не е само пием 10 кои што некако може би ќе се извадите и ќе се прочистите со некои работи, али но со јаглерот моноксид ви е исто како да сте клекнале зад автомобил и да сте ја ставиле устата да дишете директно на ауспух. Ето таа, до тој степен сме доведени во Скопје, во Тетово, во Кичево, во Кочани, во Кавадарци, во Битола, во Велес. За останатите градови не ни знаеме с какво е загадувањето, бидејќи не се мери. Со оглед на тоа дека политичките партии се расправаат кој мерел порано, кој мерел сега, кој не мерел порано, додека политичките партии се расправаат, во Скопје се исекоја сите нужни трбија, овие се веројатно единствените кои што ќе ни останат овде. Само една весела математика околу трбијата и околу мерките кои што Игор ги каже и на почетокот, а во однос на итните мерки, препорака е веднаш да се засадат дрвја, ама дрвја кои што се веќе фатени, дрвја кои што се веќе пораснати, да се изводат од шумите и дел да се стават веднаш да се обноват дрворедите по булеварите. Значи подитно да се вратат дрворедите на булеварите, бидејќи откако се проширија булеварите, што во суштина го сметаме за добар чин, но од тогаш наваму последниве 4 до 5 години, смогот е неподнослив и загадувањето е секој големо во последните 5 години. Во однос на веселата математика, денот на дрвото се има одржано 16 пати. До сега се има засадено над 50 милиони садници во последните 8 години. Од нив, статистиката вели дека се зафатиле 60%. Ајде нема да одиме со 60, ќе одиме со 50%, да речеме дека 25 милиони садници се зафатиле. Ако на едно дрво му е потребно 1 метар квадратен, за да може да израсне во дрво како што треба да биде, тоа значи дека во Македонија, од купната територија на државата, 25.000 километри квадратни имаат дрва. Во останатите 713 километри квадратни живееме ние, цереките, езерата, каменјата. Значи Македонија требаше да биде не сакам зелено да ми е се. Значи ќе протестиравме против трвија, ако реално беа фатени сите тие садници. Само за колку за аналогија да ви кажам споредбено, во Нью Йорк, исто така во изминатите 8 години, имале акција за зазеленување на градот, во 8 години засадиле 1 милион дрва, ама сите не 1 милион дрва со истражување дека ќе се зафатат, таму каде што ќе бидат посадени, со обработување на почвата го направиле тоа. Зошто? За да може да го одржат воздухот чист. Во Нью Йорк луѓе, се вратив пред 3 седмици од таму, јас немам дишено толку нормално, јас не можам да си го препознавам гласот. Ниту гласот, ниту ништо. Зборуваме за град кој што се смета за светски главен град. Тоа е сериозното. Значи мора да се преземат итни мерки. И многу ми е жал, ова ќе го потенцирам, иако не се прави никогаш на протести и на собири, многу ми е жал
дека овде не гледам толку народ колку на Facebook што напишаа не се више. На крајот ќе испадне дека едните истите ние, сиротите кои што одиме уличарите, кои што сме ностоп на улица, се собираме за едното исто. На крајот искрено да ви кажам, многу е тажно што сите го дишеме истиот воздух. Јас не можам да ги разберам ниту власта, ниту опозицијата, ниту лиле зелената, ниту кој да е. Јас не можам да ги разберам како тие луѓе не се тука со нас, бидејќи ние не протестираме против некого во случај против власти или слично. Ние сме излезени да ве кренеме свеста дека веќе во Скопје не седише. Во Македонија веќе не седише. И вашите деца, и нивните деца го дишат истиот воздух. Сите сме на истите улици, сите одиме по истите трговски, сите се движиме по истото место. Јас не можам да разберам како тие се расправаат се уште со дебати во собрание. Чекајте сега да размислиме кој сте велмерна станица пред 10 години. Значи да се покрене итно свеста, ве замолувам сите да разговарате со комши, со пријатели, со луѓе. Извадете на крајот на кришката, ако ништо друго, извадете бела маичка обична на тераса или чаршав извадете од терасата или од прозорецот и оставете го да стои во деновите кога е најзагадено. Чаршавот ќе видите дека по неколку дена ќе биде сив, нема да биде бел. Проблемот е што за белите дробови не постои влијање на 90. Итни мерки.